вторник, 28 февруари, кратки вести во 12 часот. Главната расправа од судењето за напаѓачот на секретарот на бугарскиот клуб во Охрид Христијан Пендиков одложена за 5 април. Денеска на првото рочиште одбраната на обвинетиот побара, судот прифати одложување. Одбраната побара да им бидат доставени доказите прибрани од обвинителството. Што се однесува пак до барањето на обвинителството да сведочи и нападнатиот Пендиков, кој во моментов е во Бугарија, обвинителите рекоа дека не се знае кога тој ќе може да присуствува. На обвинетиот му се суди за кривично дело напад од омраза со тешки повреди. Денеска светот го одбележува денот на ретките болести. Охрид цел февруари им го посвети на лицата со ретки болести со 5-тата сезона на националната кампања ги запознаваме ретките болести. Со многу осветлени објекти, обоени раце, многу цртежи и прекрасна песничка. Утре е нов ден, а нашата борба продолжува, вели носителот на проектот охридјанката Гордана Лолеска на последниот ден од кампањата Денот на ретките. 5-тата сезона од националната кампања ги запознаваме ретките болести беше заокружена со промоција на 5-тата поштенска марка со ретка диагноза деца со ретки болести ихтиоза, со што повторно сме први во светот со ваква поштенска марка. Во рамки на Црвен крст Охрид започна со работа психосоцијалното советувалиште Збор по збор. Тимот составен од психолози, педагог и социјален работник преку советување, користејќи методи на разговор, сугестија и интроспекција, наблюдување ќе работат на подобрување на менталното здравје кај деца и млади, адолесценти и возрастни лица од Охрид и регионот. Советодавната сесија трае 1 час, а по проценка на тимот на советувалиштето, истата може да трае подолго или пократко во одредени случаи. Времето денес променливо облачно со повремени сончеви периоди и услови за дожд попладне. Дува слаб до умерен југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 13 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.